Isto коментар на колегата Зоран Михайлов. Следна борба Милан Филичко од Словачка и Петру Јанулов од Молдавија, Словакот во црвен дрес, Молдавецот во син дрес. Судија на Душекот е Газоев од Русија. Поранешен борач и репрезентативец на поранешниот Советски сојуз е судијата на Душекот. The winner on men's 8 category under 63 kilo is Konstantinos Kiris from Greece, by Kotush winner against Jan Šlipak from Hungary. Во почетните моменти, еве три поени за оваа акција. Молдавецот поведува со 3:0. Предпладне во првото коло, двајцата доживеа порази. Филичко загуби од Николај Багаев од Русија со технички туш, додека пак Јанулов загуби на поени од Гагнидзе од Грузија. 4:0 беше. Сега е резултатот 5:0 по овие акции на Молдавецот и еве избира точно 31 секунда, 5:0, па може според тоа што го гледаме да се очекува овде брз крај на борбата, крај со технички туш. Веќе еден пораз таков доживеа Милан Филичко од Словачка. Еве сега Ауф Райзер, два поени, но веднаш и контра, па 2-2 во оваа акција за купен резултат од 7:2, но поените на Словакот не се регистрирани. Веројатно бодовниот судија не го прифати решението на судијата на Душекот Газоев. Останува 7:0 за Молдавецот, изминува првата минута од борбата во првата рунда. Повторно, во дозволената зона беше оваа акција, поен за 8:0. Сега, доколку успее да го сврти и да го повлече натре во дозволената зона за борба, успеа во тоа, 2 поена, вкупно 10, и во овој момент би требало да биде прекината борбата. Технички туш, 10:0, Молдавецот. Ефект на победа, но борачот решава самиот дали се прекирува борбата или не. Во овој случај, и покрај тоа што можеше да се прекине, Молдавецот води 11:0. Сега 13:0 за оваа акција пред малку. Продолжи да се бори Молдавецот. Ова му доаѓа како тренинг, а противникот како спаринг партнер. Завршува првата рунда, 13:0. Молдавецот даде знак дека ќе продолжи и продолжува борбата. Па еве едно подсетување на резултатите на нашите надпреварувачи во предпладневните борби. Во 46 килограми Џевид Баки доживеа 2 порази од Куце Павловс од Летонија, 10-6 на поени, а со технички туш загуби од Балан Дјук од Украина. Во категоријата до 54 килограми Стојанче Данилов добро се бореше против Иштван Вереп и извојува победа од 4:1. Го совлада и представникот на Албанија, па така тој се пласира во шесторката во категоријата до 54 килограми. Следен противник ќе му биде Георге Бучур од Романија. Тоа ќе биде тешка задача за нашиот репрезентативец. Во категоријата до 63 килограми Саше Мицев извојува тешка победа, 6-5 против Константинос Хацикидис од Грција.
Еве информација сега околу настапот на грчкиот борач, он предмалку го совлада унгаренецот Јанош Липтак во таа група, па со туш успеа да го тушира, што значи дека во ваква ситуација утре во утрешното трето коло нашиот борач со евентуална победа и тој може да се приклучи во оние борби во четвртфиналето. И уште една информација, 63 килограми, тука настапи Благој Трендов на стартот, Дани Лјук од Украина, многу поуспешен од него, го совлада со технички туш. Во категоријата до 100 килограми, Гоце Донев загуби од Дуджијат Конрад од Полска на поени со 3:0. Тоа беше учинокот на нашите борачи во предпладневните борби, секако споменавме, оти најмногу се израдувавме по настапот на нашиот представник во 69 килограми, Дејан Богданов, кој успеа да го совлада бугаринот Петев и да се пласира за денешното финале. Тука имаме обезбедено еден медал, сребрен, но како што изјави нашиот репрезентативец, ќе даде се од себе вечерва за да му се спротивстави максимално на рускиот репрезентативец, кој остави солиден, не солиден, туку одличен впечаток и кој е рака на срце фаворит во дуелот со нашиот репрезентативец, но очекуваме Богданов да има поддршката од гледачите. Ова што го гледате веќе се е формално 22:0 за Молдавецот. И во овој момент крај на борбата завршува со оној резултат што ви го соопштив, 22:0. Значи тоа му доаѓа како победа на Јанулов со технички туш. Сега во истата категорија ќе видиме според моите очекувања, еден жесток дуел, треба да се сретнат